Кога го виде ова видео од првиот човек на Дуи, градоначалникот на Куманово, Максим Димитриевски, го повика Али Ахмети да оди да запее во техничкото училиште и гимназијата Сами Фрешери во Куманово и да види во какви услови учат учениците албанци. Јас го поканувам господинот Ахмети да дојде да запее во техничкото училиште на албански наставен јазик во паралелките и да ги види условите во кои што учат учениците и во техничките паралелки и во гимназијата Сами Врешери и да го решиме проблемот. Димитриевски ја обвинува власта бидејќи не го решила овој проблем. Според него не достига волја бидејќи доколку имаше такво нешто. Дислокацијата и новиот објект за гимназијата Сами Фрешери и за техничкото училиште паралелки на албански јазик одамна ќе беа направени. Доколку сакаа до сега ќе го реши, но не сакаа последната година. Покажа иницијативност, одредија средство, но не направија проект, сега општината го прави проектот, ќе го заврши, ќе го аплицираме и ќе почнеме со систематско решавање. Проектот од општината го чека и министерот за образование Јетон Шакири. Вели дека средствата за објектот се доделени и кога ќе пристигне проектот во законски рок од 10 дена ќе организираат постапката за избор на економски оператор за изградба на училиштето. Дериме сот комуна Кумановос кад дорзу ни миратим. Дерите министерија симет пер дедиким т pjesës në objektin i cili duhet ndërtuar dhe ka marrë përgjigje pozitive nga ana e ministrisë. Kam betur që të projektohet projekti përfundimtar, nuk është dorëzuar deri në momentin që flas, shfrytëzoj mundësinë dhe rastin të bëj maksimumin qyteti Kumanovës, sepse për këtë vit janë parapar rreth 60 milion denar nga buxheti i Ministrisë së Arsimit për atë institucion, por gjithashtu dhe vitin tjetër janë parapar edhe 70 milion. Повеќе од 20 години гимназијата Сами Фрешери и техничкото училиште во Куманово чекаат да добијат нов објект, а учениците по медицина учат во бараки поради недостиг на просторија.